Сепсе суксеси. Работиме посветено за да ја направиме земјата подобра од вчера, да имаме почиста животна средина, поздрав живот. Така на 17 октомври не само оние што гласаа за ДУИ, така и сите граѓани во Македонија, не само албанци, туку и македонци, турци, бошњаци, срби, треба да гласаат за агенда која е смела и го штити здравјето на сите. Ние ја имаме најдобрата понуда. Кога на нашиот роден ден на 5 јуни се прашуваа кој ќе биде следниот дострел, излеговме со јасна платформа на парламентарните избори со албански премиер. Сега излеговме со силна платформа, зелена агенда, агенда за живот. Таа агенда бара знаење, внимание, експерти. Како што верував дека ќе имаме албански премиер, така и оваа агенда ќе се оствари.